Вакцинацијата е важна не само ради заштита на нашето дете конкретно, туку и поради заштита на сите оние ранливи категории, на луѓе кои ги штити колективниот имунитет. Црната кашлица е болест која што мојата генерација ја познава само од книги. Благодарение на систематското вакцинирање, ние не сме имале прилика да ја видиме. Се до пред 4 години, кога во последниот месец од 2019 година имаше три случаи на црна кашлица. Зошто да се доведуваме во ситуација да имаме случај кај бебе од 17 дена, кој генерално е во возраст во која не може сѐ уште да биде заштитено од оваа болест? Доколку ги имаме вакцините, зошто детето да го изложуваме на такво хазардно однесување, еден вид на коцкање? Родителите се наоѓаат во едно море од информации, во кои што едноставно некој пат као родител ти не можеш да процениш што е точно, а што не е точно. Апсолутно имам разбирање за тоа и затоа би замолила да, ако има било каква дилема или страв, го замолат нивниот лекар, нивниот педијатар да издвои време за да им ги расчисти дилемите и стравувањата. А информации за ова може да најдат и на страната на eHealth. Заштитени заедно. Редовните вакцини за деца делуваат.